Страв од коронавирусот и расправија на оваа тема го натерала последниот самоубиен штипјанец да скокне од петиот кат на зградата во која живееше, тврди порталот Фактор, повикувајќи се на полициски извештај. Оваа смрт е само една од петте во периодот од 12 март до 12 април, откако во нашите животи влезе корона проблемот. За само еден месец короната е причина за едно убиство и уште три други самоубиства, не сметајќи го случајот од Штип. Во овој период регистрирани се и девет обиди за самоубиство, но потврда дека се поврзани со коронавирусот нема. Освен за директна смрт, короната е причина и за 32 насто зголемување на поплаките поднесени од лица против членови на нивното семејство. Најголем број на поплаки има во Битола, 66, а потоа се Штип и Велес со по 51 пријава. Освен насилство, зголемен во овој период е и криминалот, каде Скопје, Битола и Штип повторно предничат. Од 515, дури 400 тешки кражби се случиле само во овие три града. Инаку, 47 насто од вкупниот криминал е поврзан со актуелната состојба и мерките кои се превземаат против вирусот, при што по овој основ се регистрирани 1039 кривични дела.